Првото новородено бебе во општина Виница е машко. Теодор е третата среќа за неговото семејство и прво бебе во 2021 година. Родено е на 4 јануари во Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство во Скопје. Неизмерната среќа не ја сокри неговата мајка, госпоѓа Сонја. Трето дете не е поред, нека ни е живо и здраво на нас и на сите. Во Скопје сам породена. Детето е 320 грама родено на 4.1. 50 сантима. Поради изолацијата од COVID-19 во која се наоѓа градоначалникот на општина Виница Димитров, честа подароците да ги додели на семејството ја имаше председателот на Советот Тони Велков. Прво новороденче за 2021 година, Теодор, му посакувам добро детство, да има среќна иднина. Овде си родителите, исто така честити и на нив, на Сонја и на Благој. Морам да истакнам дека традиционално секоја година градоначалникот на општина Виница, господинот Ивица Димитров, доделува пакет производи за прво новородено дете. Оваа година, бидејќи во овој момент е во изолација од COVID-19, исто така е прилика да му посакам побрзо за крепнување и на него. Па честите имам јас да ја доделам. Значи, како традиција секоја година, така и оваа година, имаме од општина Виница ваучер од 10.000 денари и дополнително пакет производи за малото бебенце. Теодор е првиот берикет за општина Виница оваа година. Со желби и надеж бројот на новороденчиња постојано да се зголемува.